Ја слушнавме приказната од Водичот, кој ќе ве причека и води низ она што е за нас историја. Но имаме можност да слушнеме и еден од оние кои што во нивната семејна лоза се директно вклучени и оставиле многу за Македонија. Чести задоволство е да разговарам со нашиот колега Видиновски. Добро утро. Добро утро, Александра. Така, малку мина знаат дека дел од вашата историја, од вашата семејна историја е токму оваа локација. Вашиот дедо напишал и оставил историја за Македонија и за нашиот град од срцето на Пајко Мало. Колку вие сте сведочеле на она што некогаш се случувало и колку ви раскажале за она што денес значи историја? Јас за жал сум предмат директно да сведочам, меѓутоа можам автентично да ги пренесам информациите кои што како мал, нели јас во основно училиште, да, ми се раскажани од дедо ми Серафим Видовски, практично тоа е татко на мојата мајка Снежана Видовска, сега Видиновска. Ние тука како што веќе и кажа Водичот се наоѓаме во подрумот на старата куќа на Серафим Видовски, кој што за време пред, меѓутоа и за Втората светска војна, се работела како е обична електричарска работилница. Меѓутоа, магијата се случувала претежно навечер, кога што тој со негови другари се собирале тука и изработувале оружје, поправале оружје и произведувале разни војни средства, кои што потоа биле употребувани секако за борба против фашистичкиот окупатор. Тогаш во Македонија. Многу интересни приказни се поврзува токму со ово место каде што сега се наоѓаме. Еве за гледачите да кажам дека дедо ми бил трипати апсен тука. Во тоа време бугарскиот фашистички окупатор трипати има влезено во работилници, трипати го има апсено. Првиот пат бил однесен тука во Скопје на суд, заедно со негови двајца добри другари, Коце Металец и Васил Антрески Дрен, ги знаеме сите, имате неско училишта во Скопје. Да, интересна приказна ми кажуваше дека во тоа време, додека трајало судењето, Васил Антрески Дрен бил човекот кој што бил определен практично да биде својведен адвокат и да ги брани на суд. Има една многу интересна изјава, кажано, којто подоцна го чинеше, или и живот беше осуден на смртна казна, Васил Антевски Ден, кој што кажал дека вие тука нас не нарекувате, дека сме отпадокот на македонците, меѓутоа ние сме цветот на македонците, кој што допрва ќе треба да придонесе за овој народ. Како што кажав, другарот на дедо ми ова го чинеше живот и тој со Коце, заедно со Коце Металец бил однесен во затвор во Бугарија. Меѓутоа успеват да избегат, се враќа повторно во Скопје 42 година и како што го избркале така повторно се вратил тука и продолжи со работа, повторно го апсиле, пак успева некако да се спаси и трет пат го апсиле. И многу интересна анекдота еве можам да кажам, кој што ми текнува дека он изворно ми е кажуваше дека бил уапсен тука некаде во близината на Камени мост, што е на 200 метри од тука, и како кога бил носен кон полициската станица, им рекол на бугарските полицајци: ве молам, и онака поминуваме тука од близко до местото каде што живеам, ве молам само да влезам дома да им кажам на моите дека сум, да не се грижат за мене, дека сум уапсен, на сепак тоа е голем повод или да се грижат. Меѓутоа, како што и тој бугарскиот полицајт му рекол, во ред, влези, кажи, и како што влегол, така избегал. Отишол во Скопска Црна Гора, работилницата повеќе не функционирана, тамо се приклучил на другарите свој, на Скопскиот партизански одред, што во тоа време бил на Скопска Црна Гора, бил со нив од предено време, меѓутоа добил наредба и му кажале: Серафим, ти не си чо обичен човек што само треба да носи оружје, за нас ти бидеш многу покорисен доколку повторно се вратиш во градот, да, и да си продолиш со тоа што го работеше. Тој, нели, извршил наредбата, скришно дошол тука, повторно легално работел во работилницата се до моментот, до дента практично на ослободувањето од Скопје, кога што партизанските одреди одводно почнале да навлегуваат во градот. Тој со своите другари им рекле: другари, доста работа, пушките на рамо, и они трнале од тука во борба и практично тогаш се ослободува и градот. Има безброј приказни за Серафим Видовски, навистина еден човек со богата историја, кој што навистина многу придонесел и за народно-ослободителната борба, да, и за ослободувањето на Скопје. Музеите раскажуваат историјата, а ова е такво катче кое што е отворено благодарение на град Скопје и дефинитивно благодат е што вашето семејство зачувало некои од оние артефакти кои што се и тука изложени. Како успеа вашето семејство тоа да го сочува и дали е се изложено или може би дополнително ќе се донесат уште работи кои што ќе раскажат историјата? Ја мислам дека ова што е тука за сега е се. Зачувани се
работиве благодарение многу на синот на Серафим, значи мојот вујко, Владимир Видовски, кој што од неговата работилница после Втора светска војна во Маджари, тој се преселува и таму живее, успеа сите овие работи што ги гледате да ги зачува, барем дел од работите, поготово овие алати, да ги зачува и да ги донесе тука и да бидат дел од музејската постава. Забележа камерата, има навистина интересни работи кои што сведочат за тоа со какви примитивни услови, во какво тешко и ризично време, со љубов кон државата и пред се кон слободата, се успело навистина многу да се направи. Така. Историја, вистинската историја ја раскажуваат само овие места и вистинските луѓе кои што навистина си ја сакаат Македонија. Благодарам што ни ја пренесавте приказната за вашиот дедо и што ова катче е дозволено да го имаме во центарот на градот. И благодарам и вас и за интересот и се надевам дека ова ќе биде еден повик нели до Скопје и до целата држава кога ќе бидат во Скопје да дојдат да го видат ова навистина уникатно место. Многу малце градови може да се пофалат со ваква легална работилница што е практично на 100 метри од плоштадот на градот што во такви сложени услови успеале толку многу работи да направат. Така, благодарам многу, на гледачите уште еднаш ќе ги поканувам да ова интересно катче која раскажува историјата да го посетат бидејќи навистина во срцето на Скопје во некогашното Пајко Мало ни се раскажува вистинската историја за Скопје и за Македонија.